To spored инструкции те од Димитар Беровски го извезле и го украсиле учителките Баба Недела и незината ќерка Станислава Караиванова, било сошиено од црвена свила, а на средината, на жолто поле, бил извезен темно-црвен лав, пред кого стоел надпис «Македонија». На знамето имало и надпис «На 8. мај 1876». Покрај тоа знамето имало и две ленти со надписи, на едната пишувало «Станете», а на другата «Да ви освобода». Посебно е значено дека апликацијата на лавот, огнено-црвен на златна подлога, упатува на податок дека заговорниците за востанието во Разловци, како македонско востание, мошне добро ги познавале хералдичките символи од земските грбови, какви што биле објавени во стематографиите на Витезович и на Жефарович, преземајќи го таму дадениот символ на македонскиот земски грб не само со лавот, туку и со боите, што го прават различен од бугарскиот. За својата идеја за кревање народно востание во Пијанечко и Малешевско, Димитар Беровски меѓу првите го придобил својот дедо Поп Стојан од пијанечкото село Разловци. На нивната средба во Солун 1875 година, демонстрирајќи ја својата цврста решеност за револуционерна борба, Димитар го ополномоштил својот дедо да го продаде целиот негов имот во Берово, а добиените пари да му ги испрати за купување оружје за востанието. Во тој период започнала и пошироката пропагандна и организаторска работа, која не се ограничувала само на селските подрачја на Малешевијата. Имено, струмичкиот чаршиски првенец Мито Мишо го известува рускиот конзул во Солун, дека кога него и уште 6 видни трговци од Струмица, турската власт ги уапсила и врзани ги одвела во Пехчево, кај Макамот упорно инсистирал на признанието, дека Беровски му испратил писмо кое било читано во фабриката за спирт во Струмица, а во кое разбойникот, Мито Георги Беровали, им пишувал за своето скорешно доаѓање, барајќи од нив да бидат готови за да го дигнат оружјето против турците. Поп Стојан, на 75 годишна возраст, човек со добра имотна состојба и авторитетна личност, набргу станува најзначајната алка на востаничките договори и акции на теренот. Меѓу првите мерки што се преземени за да се заштити ова подрачје од зачестените доаѓања на представниците на турските власти, Поп Стојан и неговите соработници решиле да го прекупат данок од десеток од турската држава и да им го однесат на околиските власти во Ќустендил. Така им е олеснето на селаните, секој за себе да купуваат оружје, а овозможено е и релативно мирно и безбедно одвивање на подготовките на востанието на самиот терен. Во така создадените услови, Поп Стојан го свикал и прво собрание на организаторите во планинското место Каладжерджево на целото Разловци. Покрај десети населани од Разловци присуствували и представници од другите соседни околии. Главна тема била организираното купување и пренесување оружје и муниција. Со месеци потоа се купувало оружје, револвери, ловџиски пушки и муниција. Па имам точно 80 години. Се за Ило Малешевски, за ова и за да за Поп Стојан, дека тие се били заслужни, дека се били тие за Македонија, дека се се борили. Тоа е старо уште борба за Македонија. Баба ми и она ми е расправала, дека лично она е
пушти собирала тука по селото се собирали онакато жена да не биде то преметени и пушките ја носила. Главната количина купено оружје и муниција заради важноста на пратката од Солун е пренесувана од самиот Димитар Поп Георгиев Беровски со Коте Карчев. Тие во Разловци стигнале во април 1876 година. Тогаш било одржано второто собрание во местноста Каладжерджево. Димитар Поп Георгиев Беровски е избран за главен водач на востанието, а освен тоа е решено. Димитар Беровски, пред објавувањето на востанието, со една мала чета востаници да ги обиколи околиите Пијанец, Малешевско, Радовишко, Петричко и Мелничко. Востанието да почне во пијаничките македонски села, да се навлезе во околните турски населби, посебно во Царево село, сега Делчево, како административен центар на реонот на Хијата, а потоа во Малешево, каде со зајакнати сили од ново регрутирани востаници, требало да се освои Берово, а потоа да се нападне Пехчево како административен центар на целата Малешевија. Повраќањето на Беровски со четата од организационата обиколка на Малешевско се одржало третото собрание Советување на заговорниците во Каладжерджево. Беровски не бил задоволен од резултатите на таа обиколка, бидејќи не успеал секаде да обезбеди поголема организираност за востанието. Но токму за време на оваа средба, ненадејно, дошла група селани од Разловци и известила дека во селото дошле турски спахии, чиновници, тапиџии, кои барајќи ги така наречените своји приходи се заканувале дека се ќе разурнати запалат, а одбрале и две девојки за потурчување. Турците веќе фатиле десетина селани со намера да ги водат во Царево село за натамошни мерки против нив. Овој ненадејен настан пресудно влијаел на натамошните збиднувања. Соочени со нова ситуација и со уверување дека се провалени за мислите и подготовките за востание, заговорниците на Каладжерджево решиле востанието да се објави веднаш, уште истата ноќ, да се нападнат дојдените турци насилници и фатат спахиите и тапиџиите, да се ослободат заробените селани и девојките. Било решено веднаш да заминат курири за Берово и другите села во Малешевијата и да им соопштат дека треба да бидат готови за востанието кое започнува. 20. мај 1876 година. 8. мај по старо. Истрелите од две пушки од Поп Стојановиот Ан го означиле почетокот на востанието. Тие истрели биле насочени кон куќата на Коджобашијата во која од предходниот ден бил заробениот селанец од Истевник Нико Попатанасов. Се стрелало во моментот кога турскиот полјак Алиман, кај македонците познат како Голем Пакошџија, го извел врзаниот Нико Попатанасов. Турчинот паѓа ранет, но Нико загинува. Тоа е првата македонска жртва во ова востание. Во битката што уследила, востаниците ја запалиле куќата во која се криеле една група турци, а во огнот на запалената куќа селаните ги фрлиле турските тапии, тефтери и чатали, со кои биле задолжени за разни давачки.